Вчера при контрола на полициски службеници од СВР Битола откриено е дека три возачи управувале нерегистрирано возило, а еден возач управувал возило без да поседува возачка дозвола. Шест лица не користеле сигурносен појас, а три други возачи зборувале на мобилен телефон додека управувале возило. Писмено опоменати се три лица, издадени се седум мандатни платни налози за неправилно паркирање. Со специјално возило Пајак подигнати се четири возила на подрачјето на Битола и Прилеп. На 25 возачи изготвени им се мандатни платни налози и ќе се соочат со соодветни глоби, а исто така изготвени се и пет прекршочни налози. При контролата откриени се други 10 видови останати прекршоци. На подрачјето на секторот за внатрешни работи Битола, во текот на вчерашниот ден се случиле две сообраќајни незгоди, двете во Битола, од кои во една сообраќајна незгода три лица се здобиле со телесни повреди, а другата е со материјална штета.